После долги години на дното, за прв пат државата има можност да стигне до прилив од странски директни инвестиции до 1 милијарда евра оваа година, што е рекорд, изјави денес на владиниот прес Марија Митева. Странските директни инвестиции во Македонија во периодот јануари-септември достигнаа 838 милиони евра, што е зголемување од 348 милиони евра во однос на истиот период минатата година и убедлив рекорд во изминатите 20 години. Воедно, податоците покажуваат дека само во третиот квартал оваа година приливот на странски директни инвестиции во Македонија достигна 281 милион евра. Ваквиот прилив се должи на економската и политичката стабилност која презентираме како влада, на предвидливоста и стабилноста која имаат компаниите, на посветеноста и заложбата во процесите и пристапот кон нулта толеранција за корупција, кои беа индикатори за намалени инвестиции годините наназад.